Дайте сега ви идеја. Значи, идеала ми е споредува све живо и диво како што се движат работите, ме сваќаш, значи, од предходно што сум правил, седнав баш специјално за тебе да направам, за да не плачеш толку дека Брат, не значи, си. вчера упат му направи во Прилеп, мој бав мајката. Сега истото го направи во Радовиш. Видиш, ти више знаеш што треба да правиш, ама јас морам дополнително да те Истото му посетам. направи во Кавадарец, истото му направи во Неготино. Добро. Истото го направи во Струмица. Добро. Росоман му го пушти в Турковиќе. Не знам друго што направам за Росоман. Тоа е. Не. Јас само ти кажав од ова, ти ако си го направил ова супер, да ми биде мене мирна совеста. Тоа ти кажувам само. Океј, ајде. Тоа ти кажувам. Ајде.